Првото прашање е исклучително важно, актуелно од повеќе аспекти. Важно е затоа што сите ние, како влада, како граѓани, како луѓе и како држава сме соочени со една голема шанса конечно да направиме исчекор во финалната фаза од европските интеграции, која што неповратно ќе го трасира патот на Република Северна Македонија до скорешно полноправно членство во Европската Унија. И ова е одлука по која што веднаш потоа ќе ги отвориме поглавјата во преговарачкиот процес. А за неколку години, до 2030 година, да станеме рамноправна, полноправна членка на Европската Унија. Која е целта? Целта е младите луѓе, граѓаните, да работат по европски стандарди, да имаат европски животен стандард, да имаат европски квалитет на живот, европско ниво на услуги и тоа во својата родна земја, а не за тоа да одат во други земји кои што се членки на Европската Унија. Од овој чин на носење на ваква суштинска државничка одлука практично зависи исчекорот, како што кажав, во европските интеграции, што е пред нас, и од носење на таква одлука не постои поголем патриотизам. Затоа што за да си ја сакаш државата, не значи да зборуваш зошто нешто не може, туку значи да најдеш начин како нешто да направиш. На граѓаните не им требаат политичари кои што имаат критика за се и против се. На граѓаните им требаат политичари кои носат решенија за подобра иднина на сегашните и на идните генерации. Изминатите 2 дена бев во официјална посета на Берлин, која што доаѓа во низата на официјални посети на други држави, наши стратешки партнери. Сојузна Република Германија е една од носичките држави во Европската Унија. Таа е наш долгогодишен искрен пријател и поддржувач во сите демократски процеси, од независноста на државата до денес, вклучувајќи ги и евроинтеграциите. Сојузна Република Германија е нашиот најголем трговски партнер, во која што имаме извоз годишно близу 4 милиарди евра. И затоа сите оние кои што сакаат да ја намалат важноста на Германија во однос на поддршката која што ја дава на нашата држава, сметам дека прават исклучително голема и стратешка грешка. Во Германија можевме сите да слушнеме јасна и силна порака, соопштена лично од германскиот канцелар Шолц, дека имаме силна поддршка од Германија и негова лична поддршка, за која што тој лично стои, за натамошниот напредок на евроинтеграциите на државата со придржување кон обврските преземени во преговарачката рамка и на Европската Унија и на нашите обврски. Ова порака на германскиот канцелар доаѓа по резолуцијата на германскиот Бундестаг, со која што еден од нашите најголеми европски пријатели и поддржувачи, Германија, и преку формален пат ги призна постоењето на нашиот и поддржа нашите евроинтеграции и го реафирмираше ставот на поддршка и признавање на нашиот македонски јазик, македонска култура и засебен македонски идентитет. Сите ние знаеме дека сме македонци и дека сме дел од македонскиот народ, кој говори македонски јазик, со македонски идентитет, кој негуваме македонска култура, кој славиме македонски обичаи, кои што се и официјално признаени од Обединетите нации. Минатата година македонскиот јазик го поставиме на рамноправно рамниште и со другите јазици во Европската Унија. Доказ се подпишаниот договор со Европската комисија, со Фронтекс, како и преводот на целото европско законодавство на македонски јазик. Меѓутоа и тогаш, и сега, има обиди и од надвор, меѓутоа и од внатре за жал, да се попречи европскиот пат на Република Северна Македонија, со поттикнување на немир и сомнежи кај нашиот македонски народ,
дека наводно ни се загрозува идентитетот, дека ни се загрозува совнесувањето во уставот на други етнички заедници кои живеат во нашата држава, некое наше право, што воопшто не е точно. Совнесувањето на други делови од народи во преамбулата на нашиот устав, тука мислејќи и на деловите од бугарскиот народ кои што живеат тука, конечно еднаш за секогаш ќе се стави крај на тезата дека постои еден народ кој што живее во две држави. За прв пат ќе имаме преамбула на устав и македонски народ и делови од бугарски народ. И затоа сестраната и безрезервната подршка и на Соединетите американски држави, и на Германија, и на Франција, и на другите европски држави, без да го намалувам значењето на било кого, бидејќи тука во овој највисок дом на демократијата имавме можност сите заедно да ги проследиме обраќањата и на словенечката председателка, и на хрватскиот премиер, и на австрискиот председател, и на угарската председателка, и на низа други кои што го посетија овој законодавен дом. Можеме да констатираме дека таа помош е огромна, недвосмислена и исклучително значајна за нашата држава. И секој кој што го потценува политичкото значење на ова, силно, можеби како никогаш досега, солидаризирачко пријателство на западните држави со Република Северна Македонија, има други намери, други цели и интереси што не се совпаѓаат со евроатлантските аспирации на државата. Тие не се совпаѓаат со стратешкото партнерство на државата со Европската унија и не се совпаѓаат со стратешкото партнерство со Соединетите американски држави. И тоа јасно е кажано од нивни представници тука во Скопје. Ќе потсетам само на пораката на еден од најпроминентните американски сенатори, Крис Марфи, како и на сите високи представници на Стейт Департментот, за недвосмислената подршка од Соединетите американски држави за членството на Северна Македонија во НАТО и во Европската унија. Но и укажувањето дека ако Северна Македонија трне по друг пат, ако одлучи да не ги донесе одлугите кои што се дел од преговарачката рамка, ако се трне од патот на Европската унија, тоа ќе биде многу загрижувачки чекор за членките на НАТО и ќе има секако влијание и врз односите на Соединетите американски држави. И сега сакам да предочам. Од изолирана држава, цела деценија, со мудри, храбри и истовремено одважни одлуки, успеавме да ја обновиме и засилиме меѓународната подршка во полза на нашето зачленување во НАТО и во полза на зачленување во Европската унија. Пораките кои ги добиваме од сите се дека тие се со нас и дека тие осигураа да станеме земја членка на НАТО и стојат со нас до зачленувањето во Европската унија. Пораките од Германија за текот на преговарачкиот процес се дека се работи кои се веќе напишани во преговарачката рамка и дека нема други. Зашто при мојата посета на Берлин можевме да слушнеме и лично од германскиот канцелар. Меѓутоа дека преговарачкиот процес се одвива во рамки на преговарачката рамка, со обврски преземени од Европската унија и преземени од наша страна, денес можевме да чуеме и од бугарскиот председател, што досега не беше случај. Евроамбасадорот ГИР јасно потенцираше дека на патот кон Европската унија не се губи идентитетот, не се губи историјата, културата и јазикот, дека напротив се зајакнуваат, а македонскиот јазик е веќе во преговарачката рамка без никакви дополнителни квалификации. Европската комисија потпиша договор за гранично управување со Република Северна Македонија на чист македонски јазик, без звезди, фусноти или било какви појаснувања, одобрен од сите земји членки на Европската унија, вклучително и Бугарија и Грција. И сето ова се аргументи кои што ги фрлаат во вода обвинувањата кои што беа искажувани цела година
Она што е пред нас е носење